Во 7 часот утринава започна гласањето за вториот круг претседателски и парламентарни избори. Во Штип се гласа на 74 избирачки места, кои според претседателот на Општинската изборна комисија Виктор Вацев се навремено отворени. Екипата на М-Нет телевизија од утринава посети неколку гласачки места. Почетокот на гласањето е во најдобар ред. Претседателот на избирачкиот одбор 2299 Столе Хаџиниколов вели дека гласачкото место навремено е отворено. Своето право на глас на ова избирачко место може да го остварат 655 избирачи за претседателските, а за парламентарните еден гласач повеќе, односно 656. Избирачко место 2299, за претседателски имаме 655, за парламентарни имаме 656, бидејќи едно лице има добиено полнолетство и затоа имаме плус еден гласач. Досега за овој полусаат имаме осум за претседателски и осум за парламентарни. УБИГ-от малку поспоро ги евидентира, оние кои не се евидентирани преку отпечаток на прст, ги евидентираме преку лична карта и не сме имале проблем досега. Без проблеми започна гласањето и на останатите избирачки места, а се очекува мирен изборен ден. Изборите почнаа точно на време во 7 часот. Граѓаните доаѓаат, има досега добар одзив од страна на граѓаните во врска со изборниот процес. Се надевам дека во текот на денот ќе биде сѐ во најдобар ред. Гласањето започна на избирачкото место 2265 во определеното време од 7 часот. Се одвива во нормален тек. Чекаме гласачите да го изразат своето гласачко право. Вчера гласаа болните и изнемоштени лица во домашни услови. Од пријавените и одобрени 208 барања, гласале 187 за парламентарни и 186 гласачи за втор круг претседателски избори. Според податоците на ОИК, ваква разлика меѓу пријавени и оние кои го исполниле правото на глас во текот на вчерашниот ден е што 21 лице од пријавените починале меѓу двата изборни круга. Вчера се гласаше и во казнено-поправната установа Затвор Штип, каде од 203 регистрирани избирачи од 40 македонски општини, правото на глас го искористиле 146 осудени лица или 72%, што е скоро идентично со првиот круг за избор на претседател.